Ама кај се беше другата и таа се исуши. Ќе поминуваш? Држи, држи. Да држам. Треба да мислам, не може да. Таман. Едно, две, и ќе завршиме. Три, таман ќе завршиме. Да има прво садница да се заврши редот. Денеска е 1 април, денот на шегата, но имам уште еден голем повод. Незора младост на пожарениот дел. Имаме една голема акција за пошумување со садници. Над 2000 садници треба да бидат пошумени. Оваа акција ја спроведува Сојузот на акцијаши волонтери на Република Македонија. Тука имаме доста акцијаши од многу градови, но секако и акцијашите од Велес, кои што се активни скоро на секој повик на општината. Се пошумува овој дел заради тоа што знаете дека пред неколку години тука не се случи голема катастрофа, фактички изгоре поголем дел од шумите на езеро Младост. Јас како градоначалник на општина Велес, но и советниците на општина Велес ја поздравуваат оваа акција и секоја друга акција која што се однесува на животната средина, пошумување, чистење, се со цел разубавување на нашиот град. Еве, имаме една желба заедничко со претседателот, поголем дел од овие дрвца што денеска се насадени да се фатат и да ни го разубават овој дел од нашиот град, од наше преубаво езеро Младост. Ми претставува чест и задоволство заедно со општината Велес и Сојузот на здруженија на акцијашки ветерани од Република Македонија, што денеска по повод 1 април, денот на младинските работни акции и доброволното младинско работно ангажирање, да на езерото Младост посадиме преку 2000 садници од багрем на опожарените места и на тој начин ова еколошко катче да го зачуваме, да дадеме предност и понатаму во делот на животната средина, очувањето на животна средина, грижењето за нејзе и секако не само во Велес и во другите градови каде што има потреба. Во моментов покрај акцијашите и волонтери од Велес учествуваат акцијашите од Скопје, Куманово, Крива Паланка, Штип, Битола и Гостивар и на тој начин даваме предност на значењето на езерото Младост заради катастрофите кои што во изминатиот период ги имаше околу пожарувањето и ова е само наш допринос во делот на одбележувањето. Одбележувањето на 1 април денеска се слави буквално од Вардар, би рекол, од Македонија до Триглав. Сите југословенски простори каде што постоеше феноменот на младинските работни акции, денеска сите го одбележуваат на специфичен начин, али предноста е во областа на животна средина, каде што гледаме како најголем дел на нашиот ентузијазам, солидарност, хуманост и заедништво. Ви благодарам многу. А во Македонија, во Велес и рековте Охрид има. И во Охрид, да. Денеска во Охрид имаат клубот на акцијаши Охрид, си има своја специфична акција за пошумување и расчистување на делот на магистралата. И овде дадовме предност, бидејќи сме осум клубови кои што гравитираат на ниво на Република Македонија и предноста беше на езерото Младост заради спецификата која што ја имате на самото лице место. Се надевам дека од ова што денеска успеавме да го обезбедиме, да го засадиме, дека во најголем процент ќе биде зафатено и ќе имаме можност да наредната година продолжиме или општината сигурно со помош и на Сојузот, и на доброволците, и на граѓанските, и на невладините организации, ова каче навистина претставува оаза за чувство на одмор и релаксација. А кој ги обезбеди садниците? Овај Сојузот ги обезбеди и Здружението од Велес, одделот од Македонски шуми. Другите организации своите активности ги имаа и во вчерашниот ден.